Конкретно за битола, може би за државата, е светската економска криза, која што влие на секој човек, па и на граѓаните на нашиот град. Советот се конституираше во месец април некаде. Еве, успешно се работи неколку повеќе од 15 седници на Советот. Донесени се сите потребни одлуки, мислам дека си навремено и соодветно донесени. Сега имаме буџетот на Обштината Битола, сметам дека ќе биде донесен како што треба. Тоа ќе биде полза не само за Обштината и за граѓаните, мислам дека ќе донесе за побав и подобар живот во нашиот град. Видесета, по-успешно од 2009-та и по-добра за нашите граѓани. Им посакувам се на јубава во новата година, им посакувам многу здраве, повеќе пари и побав живот. Прво што се однесува до политиката на Советот и на градоначалникот, дефинитивно, тоа е константното покачување на давачките кон граѓаните на Обштина Битола. Тука пред се мислам на покачувањето на цената на водата, и известното покачување на давачките за гибретарина за 20%, доека пак другата, лично мене многу помила работа, заради која што ќе памтам 2009 година, е раѓањето на мојата ќерка на 29 април истата година, и ќе се трудам во иднина единствено сеќавање од 2009 година да ми биде баш тоа. 2010-та, што очекувате, каква година? Политички очекувам да продолжи трендот кој што го почна во 2009 година. Значи, репресија на секој начин врз живот на граѓаните, политичка тортура и едноставно примена на сите механизми за оваа власт да остане на власт вака како што владее. 2009-та од политички аспект беше за мене еден вид на успешна година, но сепак не за СДСМ, но се надевам дека како советник максимален придонес правам за работата на овој совет и подобрување на животот на граѓаните на Обштина Битола. СДСМ е социјалдемократска партија која секогаш се грижи за граѓаните и сметам дека достоен представник сум за сите нивни проблеми горливи во градот Битола. Очекувате од наредната година 2010-та? Па, моите очекувања за 2010-та се сепак и во тој правец, и од наличен план, и професионален план, и од политички аспект. 2009-та ми остана запаметена пораѓањето на мојата внука Матеја. Тоа беше еден од настаните кој го обележа на приватен план 2009-та година. А за 2010-та моите планови се довршување на студиите, по-активна политичка кариера и добивање на наредните избори, се надевам. Значи, за мене 2009 година беше доста успешна. Фактот што станав советник во Обштина Битола е сам по себе голем успех. Благодарност, значи, до сите они кои што имав поддршка, од сите они кои што станав советник, од моите граѓани кои што ме гласа. Тоа за мене е лична сатисфакција. Значи, тоа е најголем спомен за 2009-та. За 2010-та планирам да ги завршам моите магистерски студии, значи, во тек се моите испити, така да планирам во 2010-та да магистрирам и се надевам дека ќе имаме уште поголем успех во Советот на Обштина Битола со реализирање на сите планирани активности за уште по-успешен град.